И годинава Општина Пробиштип одбележувањето на новата 2024 година, доаѓањето на новата 2024 година, ќе го одбележи со низа на активности. Започнавме веќе од вчера, 20 декември, со посета на дечињата од детската градинка Гоце Делчев кај градоначалникот, кои што на некој начин беа предвесници на сето она што ќе се случува во наредниот период. Веќе на 26 и 27 декември во детската градинка Гоце Делчев, во сите клонови, ќе има посета од страна на градоначалникот во придружба на Дедо Мраз, ќе се делат пакетчиња на сите дечиња кои што се во детската градинка и во дневниот центар за деца со посебни потреби. На социјално ранливите категории на наши сограѓани, исто така како и секоја претходна година, така и годинава се обезбедени социјални пакети кои што ќе бидат доделени од страна на Општина Пробиштип. На 28.12. по средбата со Здружението на пензионери и по средбата со претставници од местните заедници, вечерта во 18 часот на преубаво украсениот новогодишен градски плоштад, ќе се одржи музички хепенинг, хепенинг кој што го започнавме од минатата година, оваа година продолжуваме. Гости на хепенингот ќе ни бидат Биби и Боби. Биби ни веќе беше гостинка на 28 август, овој пат е во придружба на Боби. Заедно ќе ни раскажат една нивна зимска новогодишна авантура. На нив ќе им се придружат неколку аниматори и се надевам дека ќе биде вечерта мошне интересна, секако за најмладите наши сограѓани. Финишот на хепенингот секако го завршуваме со Дедо Мраз и доделувањето на бомбончиња, лижавчиња на присутните деца. Па еве, значи, ја користам оваа прилика да ве повикам сите на градскиот плоштад во 18 часот на 28 декември, да дојдете сите заедно, да се дружиме и да се забавуваме и да ја почувствуваме новогодишната атмосфера. Веќе после Нова година, на 5.1., вообичаено, традиционално, следуваат, нели, бадниковите, берењето на бадникови гранчиња, кое ќе се случи на местноста Жгури, со почеток во 11 часот. И завршуваме со овие, мислам, продолжуваме со активности посета на бадникари на градскиот плоштад, посета кај градоначалникот, ќе ги пречека кај големата елка бадникарите, и завршуваме на 19 јануари на Водици, вообичаено во злетово, во раните утрински часови во 7 часот и во 11 часот на градскиот базен во аквапаркот Македонија во Пробиштип.